susreći, umurna je seba, noca. Faraoni, sultani i sultanke, likovi od poznati filmski dostignuvanja, беа само мал дел од синокешниот бал под маске во Струмица. Учесниците до непрепознатливост, својрачно ги изработуваат своите маски, кои ќе бидат дел од дефилето на денешниот голем струмечки карнавал кој обстојува со вековна традиција. Представува животинско царство, ние од време на време се претвараме во животните, повраќаме се нашите корени, валда теоријата на еволуција била точна, така да се враќаме малку нашите корени. За прв пат сме во Струмица на карнавал. Инако и ние имаме традиција во нашиот клуб да правиме хуманитарна забава под маски и така ова ни беше, мислам, нешто најдовме сличност. Организаторите се задоволни од досегашниот тек на настаните и што истите од година во година добиваат се поголеми интернационални размери. Како што е познато од најавите кои веќе ги дадовме, имаме доста гости од странство. Еве покрај мене, значи мојата пријателка од Аруба, која не удостои вечерва да биде со нас и да утре да биде на големиот карнавал. Тука е председателот на ФЕК, господинот Вандеркрон, имаме представници од ФЕК, имаме група од Италија, од Турција. Значи, еден интернационален карнавал од сите земји од Балканот. Дел од синокешниот маскембл беше и првиот човек на Обштина Струмица и председател на СДСМ Зоран Заев. Тој со својата супруга години наназад беше учесник на балот под маски, но синоќа не дојде под маска. Јас сум истовремено и политичар, водам во моментот пресериозен процес во Република Македонија. Маската понекогаш представува искривање од реалност. Заради тоа оваа година, почитувајќи ги традициите на струмичани, секако сум гост традиционално на маскенбалот во Струмица, но овој пат без маска. Од царството на Амора, Николај, Наташа и Илиеви, синоќа беа избрани за принц и принцеза. Тие ќе го предводат карнавалското дефиле заедно со целата карнавалска свита. На принцот и принцезата, а вече да имаме еден специјален поклон.